Следите Дневник на К3. За да се исплати авансна помош на сите семејства кои настрадаа во поплавите кои го зафатија Скопскиот регион на 6 август годинава, Министерството за финансии ги повикува лицата што биле евидентирани од страна на Комисијата за проценка на штети да дадат информации во која деловна банка сакаат да им се исплати паричниот надоместок. Граѓаните од поплавените подрачја од вчера можат да се пријават во Министерството за финансии за деловните банки во кои сакаат да им биде исплатен паричниот надоместок. Евидентираните лица од приложените списоци, доставени од страна на Комисијата за вршење проценка на оштетување на недвижен и движен имот, во подрачјата зафатени со силното невреме и поплавите во Скопскиот и Тетовскиот регион, треба да се пријават на дадените телефонски броеви во периодот од 9 до 17:30 и во понеделник од 8:30 до 19 часот. Исплатата на средствата ќе се врши во готово на шалтерите на онаа деловна банка за која лицето ќе се определи. Банките ќе ја вршат исплатата врз основа на документ за идентификација, лична карта или патна исправа. Граѓаните штетите може да ги пријават и во текот на вчерашниот ден. Денеска истекува рокот за пријавување на конкурсот за 5 член адхок телото за медиуми. 4 членови за во вторник закажаа состанок на кој треба да одлучат кој ќе го комплетира привременото тело кое треба да врши мониторинг на медиумското известување во предизборниот период. Петиот член на адхок телото за медиуми треба да биде етнички албанец. Согласно последниот договор, адхок телото ќе почне да ги следи медиумите од 5 септември за кого е договорено да биде избрана новата техничка влада и Социјалдемократскиот сојуз да го постави партискиот уредник во македонската радиотелевизија. Претходно на 31 август партиските лидери треба да излезат со конечен став дали се исполнети условите за одржување на изборите. Ако се има предвид оптимизмот од партиските табори, известно е дека на 11 декември партиите конечно ќе се соочат со граѓаните. Во меѓувреме заврши активната регистрација на спорните гласачи во ДИК. По 2 години проблематизирање на избирачкиот список од изборите во 2014-та, СДСМ се согласи во 2016-та да се гласа според истиот. И во декември, како и пред 2 години, во избирачкиот список има над 1,7 милиони гласачи. Одиме понатаму со други содржини. Вонредна летна крводарителска акција по втор пат годинава ќе биде организирана од страна на Општинската организација на Црвен крст Куманово, од причина што Институтот за трансфузиологија има зголемена потреба од крв. Од страна на Општинската организација на Црвениот крст од Куманово по втор пат оваа година ќе биде одржана вонредна крводарителска акција. Оваа крводарителска акција ќе се спроведе од причина што во текот на летниот период Институтот за трансфузиона медицина од Куманово има зголемена потреба од крвни единици, известуваат од Општинската организација на Црвениот крст од Куманово. Со цел зголемување на крвните единици во четврток на 25 август со почеток од 9 до 15 часот во Центарот за култура Трајко Прокопиев ќе биде одржана крводарителска акција. Од Црвениот крст и од Институтот за трансфузиологија упатуваат апел до сите граѓани кои се во можност да бидат дел од акцијата и да ја покажат хуманата страна, да даруваат крв која за некого ќе значи живот. Жителите на Дивјанска мала имаат олеснет пристап до своите домови. Асфалтирана е улицата Баглак 3 во кривопаланечката населба Баглак. Асфалтирањето на улицата Баглак 3 во кривопаланечката населба Баглак е завршено, информираат од локалната самоуправа на општина Крива Паланка. Улицата е асфалтирана со средства од општинскиот буџет во рамки на програмата за изградба и одржување на локална патна инфраструктура и програмата за крпење ударни дупки за 2016 година. Според одговорните, жителите на овој дел од Дивјанска мала имале огромни потешкоти за пристап до домовите, а улицата често при појава на поројни дождови се раскопувала, при што морало редовно да се интервенира за нејзина санација. Условите кога се работеа навистина беше тешко затоа што со скипот се носеше асфалтот догоре, не можеше директно, но сепак со сите напори на изедувачот и мислам дека се направи една убава улица, ова беше потребно на граѓаните, ова населба тука има добар дел од населението кое живее и после секој поројни дождови, значи ова улица се раскопуваше. Нормално секој пат бевме принудувани да интервенираме, да ја преправаме, Сметам дека ова е подолгорочно решение и со ова решение го надминуваме овој проблем.
Еден дел од улицата Баглак 3 претходно беше асфалтиран со средства од Светска банка како дел од проектот изградба на 9 градски улици и мост. По тој проект беше предвидено до долу. Значи затоа што ја немавме направено канализационата мрежа и затоа го стопиравме проектот тука и тоа се заврши. Сега со средства на општината во рамките на програмата за изградба и одржување локална патна инфраструктура и во рамките на програмата за крпење на ударни дупки го продолживме овој патен правец затоа што ја завршивме канализацијата во Бојановдол. И сметам дека искочи една многу убава улица. Според Алексовски, со ова трајно е решен проблемот за патната инфраструктура во овој дел од населбата Баглак. Околу 65% од јавните сообраќајници во Куманово немаат атмосферска канализација, изјави градоначалникот Дамјановски. Тој нагласи дека најголем проблем е онаа на булеварот Октомвриска револуција, која во последно време се излева и при мал дожд. Градоначалникот на општина Куманово Зоран Дамјановски истакна дека околу 65% од јавните сообраќајници во градот немаат атмосферска канализација. Тој нагласи дека најголем проблем е онаа на булеварот Октомвриска револуција, која во последно време започна да се излева и при мал дожд. Додаде дека причина за тоа е запушувањето на атмосферските канали поради несовесноста на граѓаните, како и поради тоа што каналот е поставен на многу плитка површина. Значи имаме два момента. На подниски водостој на реката Кумановка, некогаш кога имаме запушување сега, многу често ги сервисираме. Еве во најавата на големите дождови ние направиме сервис на Октомвриска, на Никола Тесла, тука се најтрусните подрачја, бидејќи се тоа најниските точки во градот и многу често целиот слив од градот иде во тие точки. Меѓутоа, мора да констатирам дека Куманово атмосферска канализација не е покриено целосно. Мислам дека повеќе од 65% од површината од јавната сообраќајница нема атмосферска канализација. 35 до 40, по 35-6% е атмосферска канализација која е покриена и тоа го дренира главниот дел. Дамјановски додаде дека во иднина како висок приоритет на развојната програма е вложување во насока на поставување на атмосферска канализација во градот, надевајќи се дека ќе бидат со поддршка на ИП фондовите и инвестициските развојни програми. Културно-едукативниот хепенинг Кокино Тврдина на сонцето на едно место во мегалитската обсерваторија Кокино ги собра и љубителите на уметноста и добрата забава, но воедно оваа манифестација беше со хуманитарна цел. Имено сите собрани средства од овој хепенинг ќе се донираат за помош на поплавените семејства од Скопско. Големата заинтересираност за овој хепенинг на посетители од земјава и од странство го потврдува фактот дека мегалитската обсерваторија е магнет за туристи. Манифестацијата Кокино Тврдина на сонцето е дел од проектот на владата на Република Македонија и Министерството за култура. Кокино македонски бренд се реализира заедно во соработка со Пасфорт продукција и домаќинот Музеј Куманово. До сега се превзема неколку значајни активности. Имавме посебна пресконференција каде што ги најавивме активностите. Беше реализиран меѓународен симпозиум во археолошкиот музеј, каде што имаше огромен број на професори, научници од неколку држави и дадоа навистина значителни аспекти за самиот локалитет кој што потекнува од бронзено време. На самиот локалитет нашата надлежна институција Музеј Куманово доста истражуваше и во рамките на овој проект беше отворена една поголема изложба каде што беа промовирани за прв пат над 150 артефакти кои што беа пронајдени при истражувањето на локалитетот Кокино. Се работеше доста и на конзервација, на означување на патеките на самиот локалитет и нешто што го ставивме за крај беше овој културно-едукативен хепенинг. Сега кон крајот на август ќе започнат археолошките истражувања на јужниот дел од Кокино. Ќе се работи во 2 сонди, а после тоа е предвидено да се работи конзервација на артефактите со цел да спремиме уште една нова изложба за наредната година. Оваа година има хуманитарна цел за помош на настраданите од поплавите во Скопје. Во рамки на манифестацијата која започна во 17 часот беа спроведени 5 работилници за оригами, филигран, керамика, астрономија и комопостирање, како и тури до мегалитската обсерваторија Кокино. Конкретно на оваа работилница ние демонстрираме изработка на керамички предмети
со рачна изработка. Овој начин вие што го применивте е со бела глина и со шаблон, потоа ставен на одреден калап, се суши 3 до 5 недели, се пече и се добива цврст производ кој што понатаму се глазира по желба. Па, бидејќи имам долгогодишно искуство, баш можам да приметам како низ годините се менуваше и интересот и односот на луѓето кон техниката. Бидејќи на почеток беа научени на оние многу традиционални форми што не им беа веќе интересни на луѓето да ги носат како накид. А сега, после толку години, техниката е тен заживеана, дури премногу е сега, има луѓе кои што ја работат. Овој настан за паметење кој траеше до раните утрински часови заврши со фестивал и добра забава, а за истата беа задолжени Мухамед Ибраими Фолтин и Кирил Џајковски. Атмосферата ми се допаѓа многу, а во Кокино бев пред 10 дена со мојот партнер и ја посетивме и мегалитската обсерваторија Кокино и навистина ми се допаѓа тука. Фантастично е и ова е едно неверојатно искуство. Дефинитивно треба да добие повеќе фестивали, не само Кокино, него и Куманово општо на вакви убави места во природа да има вакви случувања. Проектот кој е предвидено да трае 4 години предвидува уште настани кои дополнително ќе придонесат за презентација и афирмација на мегалитската обсерваторија Кокино. Уште една информација од земјава. Од ноќеска на полноќ бензините и дизелот ќе се продаваат со зголемена малопродажна цена и тоа во просек за 4,37% или за 2 денари по литар, одлучи денес регулаторната комисија за енергетика. Од ноќеска на полноќ бензините и дизелот ќе се продаваат со зголемена малопродажна цена и тоа во просек за 4,37% или за 2 денари по литар, одлучи денес регулаторната комисија за енергетика. Тоа значи дека цените на Евросупер 95 и Евросупер 98 се зголемуваат за 2 денари и 1 литар од овие горива ќе чини 61,50, односно 63,50 денари. Цената на евродизелот горивото исто така ќе се зголемува за 2 денари и 1 литар дизел гориво ќе чини 48 денари. Новите цени стапуваат на сила вечерва на полноќ и ќе важат следните 2 недели. Во Италија во 2018 година ќе се одржат парламентарни избори независно од резултатот од референдумот за уставни измени закажани за годинава, изјави италијанскиот премиер Ренци. Турците без визи во Европската унија само доколку Анкара ги исполни сите услови, порача Јункер. Најмалку 50 лица загинаа, повеќе од 100 се повредени при бомбашки напад на свадба во турскиот град Газиантеп. Светот денеска. Во Италија во 2018 година ќе се одржат парламентарни избори, независно од резултатот од референдумот за уставни измени, закажани за годинава, изјави италијанскиот премиер Ренци. Ренци, кој што е на власт веќе 2 години, ја заложи својата политичка иднина на сметка на референдумот. Тој потврди дека ако не успее да ги убеди избирачите во неопходноста од уставните реформи и резултатот и ако референдумот биде поинаков, ќе поднесе оставка. Председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер вчера изјави дека на турците од октомври ќе им бидат одобрени безвизните патувања во земјите членки на Европската унија, само доколку Анкара ги исполни сите услови, вклучувајќи ја реформата на антитерористичките закони, јавија британските медиуми. Прашањето на безвизните патувања, што е директно поврзано со спогодбата за решавање на прашањето на бегалците, може да биде применето од 1 октомври, само доколку сите услови бидат задоволени, рече Јункер. Според него, антитерористичките закони не може да се користат за затварање на интелектуалци, научници и новинари. Шефот на турската дипломатија Чавушоглу се закани дека неговата влада може да престане да им помага во запирањето на приливот бегалци и мигранти во Европа. Најмалку 50 лица загинаа, повеќе од 100 се повредени при самоубиствен бомбашки напад на свадба во турскиот град Газиантеп. Меѓу жртвите има голем број жени и деца. Полицијата на местото на нападот пронашла остатоци од делек со експлозив, каков што вообичаено користат бомбашите самоубици. На турските медиуми од страна на радиодифузната агенција им беше забрането да емитуваат снимки од нападот, исто како и за претходните напади во Турција. Засега ниту една терористичка организација не ја презета одговорноста за крвавиот терористички акт.
акт. Турскиот претседател Ердоган изјави дека најверојатно џихадистите се сторители на бомбашкиот напад. Според него нема разлика меѓу групата со седиште во САД која предводи проповедникот Ѓулен, кого го обвини за неуспешниот пуч, забранетата курдска работничка партија и така наречената исламска држава. Ердоган изјави дека нападите во Турција се со цел да зацврстат поделбата меѓу различните групи во земјата и да направат раскол по етничка и верска основа. Курдската работничка партија потврди дека на свадбата биле присутни нивни припадници. Вести од спортот. Завршија 31-те Олимписки игри во Бразил, на кои најголем успех има американските спортисти кои освоја вкупно 121 медал. Соединетите американски држави се убедливо најтрофејната земја на Олимписките игри, откако американците освоија дури 121 медал, 54 повеќе во однос на второпласираната Велика Британија. Американците ја продолжија доминацијата на најмасовното светско спортско напреварување, доминирајќи во најразлични тимски и индивидуални спортови, па крајниот епилог се 46 златни, 37 сребрни, 38 бронзени медали. За нив се британците со 27 златни медали, вкупно 67, додека Кина има повеќе одличија од Велика Британија, вкупно 70, но едно помалку кога станува збор за златото. Русија, која настапи при половина на овие игри поради суспензиите на бројни спортисти од оваа земја, на крајот го освои четвртото место на листата на најтрофејните држави со 19 златни, 18 сребрни и 19 бронзени медали. Дури 9 различни држави токму во Рио стигна до првото злато во својата историја, и тоа Косово, Виетнам, Таџикистан, Сингапур, Порторико, Јордан, Фиџи, брегот на слоновата коска и Бахрейн. Своји најуспешни и олимписки игри во историјата ги имаше Хрватска, која освои 5 златни, 3 сребрни и 2 бронзени медали. Србија ги заврши игрите во Рио де Жанеиро со вкупно 8 медали, 2 златни, 4 сребрни и 2 бронзени, додека Словенија освои 1 злато, 2 сребрни и 1 бронзена медала. Марин Чилич направи големо изненадување на Мастер студиот во Синсинати, каде стигна до трофеот како во големото финале го совлада Енди Маре со 2:0 во сетови. Британецот влезе во вчерашниот месец со серија од 22 победи поред, меѓу нив и освоените титули во Вимблдон и во Рио. Маре немаше загубено ниту еден сет до финалето во Синсинати, па јасно дека беше голем фаворит по мечот со Чилич. За Марин Чилич ова беше прва мастерс титула во неговата кариера, со што Хрватот се искаче меѓу топ 10 тенисерите на новата ATP листа која ќе биде објавена денеска. Ливерпул очено започна новата сезона во премиер лигата. Веќе се гледа по 2 одиграни кола дека екипата не е во добра форма, па затоа се најавуваат промени пред се во сопственичката структура како надеж дека работите ќе тргнат кон подобро. Како нов сопственик се споменува кинескиот гигант од областа на финансиите, кој е подготвен да го купи клубот за фантастични 1 милиарда евра. Меѓутоа, актуелниот прв човек на клубот, американецот Џон Хенри, изјави дека може да се разговара за продажба, но само за дел од акциите. Според Daily Mail се очекува во наредните денови разговорите да продолжат со цел да се најде договор за евентуално вложување во Ливерпул, во кој кинесите се решени да вложат огромни финансиски средства, што ќе представува сигнал за големи вложувања пред се во играчкиот кадар. Кошаркарскиот клуб Куманово по одличните резултати во изминатите сезони се наоѓа на крстопат. До почетокот на новата сезона останува уште малку време, а голема енигма е со каков тим екипата ќе се надпреварува во следната сезона. Во пресет на новата сезона, која ќе стартува за нешто повеќе од еден месец во Кошаркарскиот клуб Куманово, засега се уште нема конкретни информации со каква екипа влегуваат во новата надпреварувачка сезона. Едно е јасно, играчкиот кадар нема да биде искако од лани, откако клубот го напуштија неколку клучни играчи, и тоа Вукашин Мандич, Марко Симоновски и Бојан Трајковски. Неизвестна е судбината на Александра Костовски, како и на другите кошаркари кои се уште немаат подпишано договор со Куманово. Исто така нема информации со колку буџет ќе влезе Куманово во новата сезона, но неофицијално дознаваме дека истиот ќе биде значително помал од ланската сезона. Тоа значи дека после неколку години Куманово најверојатно повеќе нема да има респектибилна екипа која ќе атакува на највисок пласон во македонското првенство, доколку не се случат нови моменти во клубот. Во отсуство на вистински информации се очекува во наредниот период челниците на клубот да одржат пресконференција на која ќе бидат изнесени плановите за следниот надпреварувачки циклус.
Од денес до петок на градскиот стадион во Крива Паланка ќе се одржи годинашната летна фудбалска школа за млади Open Fun фудбал. Летната школа е концепт кој му овозможува на децата да се запознаат со основите на фудбалската игра, но и да бидат ангажирани со спорт и да создадат здрави навики во животот. Истата се организира под покровителство на општина Крива Паланка и Open Fun Фудбал Македонија, а градоначалникот го означи официјалниот старт. Традиционално еве и оваа година дечињата на општина Крива Паланка ќе може да се забавуваат 5 дена одека на градскиот стадион, ќе може да учат некои основни вештини од фудбалот и од сите оние работи, но сепак едно дружење, едно убаво разонодување на децата, така да сметам дека е убаво и оваа традиција ќе ја продолжиме, оваа традиција е убава, се покажа дека децата го сакаат ова, се покажа дека децата инсистираат на вакво нешто и сметам дека е убаво. На школата учествуваат 210 дечиња од 7 до 12 години, а за реализацијата и организацијата се ангажирани 12 тренери и 12 асистенти. Па како секоја година и оваа година по 13 пат, оваа школа има премал број места за запишување од желбата на оние дечиња што сакаат да се запишат. Па така и оваа година се запишани околу 210 дечиња, со што направивме напор, оние што не се запишани, што имаа желба, ги ставивме, не можеме да ни дадеме опрема, ама чим сакаат да спортуваат, да ги пуштиме да спортуваат. На Open Fun фудбал секоја година учествуваат околу 200 дечиња и дополнителни заинтересирани млади со желба за спортување, така што градскиот стадион е преполн цела недела. Школата ќе биде затворена на 26 август, а сите учесници ќе добијат сертификати за учество. Времето денеска сончево со мала до умерена облачност, ќе биде нестабилно на повеќе места со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, а локално процесите ќе бидат поинтензивни и во форма на невреме, со интензивен пороен дожд, силни електрични празнења и силен ветер. Со информацијата за временската прогноза се одјавуваме. Довидување.